Започнаа градежните работи за изградба на канализационата мрежа во селото Кучичино. Најавите од општина Чешиново-Облешево дека ќе се работи на овој крупен инфраструктурен зафат стартуваа од сред село, каде на пригодна свеченост дојде и министерот за земјоделство Љупчо Димовски. Оваа населба е една од неколкуте во регионот, беше речено, што воопшто нема систем за собирање на отпадните води, а со реализацијата на проектот ќе биде изградена мрежа во должина од околу 8000 метри. Вкупната вредност на овој проект е некаде околу 276.000 евра, средства кои што се обезбедени од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и секако Владата на Република Македонија. Општина Чешиново-Облешево има уште два проекти, така да вкупниот износ на средства кои што ќе бидат издвоени од програмата за рурален развој достига некаде околу 356.000 евра, односно без малку 30 милиони денари. Со изградбата на канализационата мрежа во Кучичино, општината Чешиново-Облешево ја започнува реализацијата на проектите од комуналната инфраструктура во неколку населени места. Според градоначалникот Личков, се очекува градежните работи да се одвиваат според планираната динамика. Канализацијата изведува Пелагонија инженеринг од Штип, а сумата е, кажа веќе министерот, некаде околу 16 милиони денари. А канализацијата треба да биде завршена некаде околу за два месеци. При престојот во Чешиново-Облешево, министерот Димовски ја посети и локацијата во близина на селото Жиганци, каде се гради нов мост на Злетовска река. Сумата во висина од околу 10 милиони денари и за овој инфраструктурен проект е обезбедена од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој.